Балканското првенство волеј бич за млади до 23 години од 12 до 14 август ќе се одвива во градот Штип. Ова ќе биде исклучителна можност за штипјани, па и за љубителите на одбојката пошироко, да присуствуваат на несекојдневен и пред се интересен и мошне атрактивен спорт. Подготовките за Балканското првенство за одбојка на песок се во завршна фаза. Еве, денеска пристигнуваат трибините, од утре се пристапува со монтирање на теренот. Оние подготвителни работи вчера беа договорени на заеднички состанок на сите кои што се инволвирани во целиот настан. Од екипи кои што ќе учествуваат на натпреварувањето, до сега имаме пријавено 12 екипи во машка конкуренција и седум екипи во женска конкуренција. На наше инсистирање и со помош на Одбојкарската федерација, обезбедени се и еден пар во машка и еден пар во женска конкуренција од нашиот град, со тоа што и ние ќе имаме учесници на ова натпреварување. Она што буди посебни симпатии за овој спортски настан е одредувањето на градскиот плоштад како место на кое ќе се одвива шампионатот. Три дена штипјани ќе се собираат во голем број, ќе ги оживеат спомените на некогашното корзо, на кое сега ќе бидат инсталирани две игралишта исполнети со песок, едното за натпревар, а второто за загревање. Впрочем, за сите спортски придружни објекти, како и за целокупната организација и за сместувањето на спортистите, локалната самоуправа преку издвоените 500.000 денари е соорганизатор на овој балкански шампионат во волеј бич заедно со Одбојкарската федерација на Македонија.